Donacijat od Francija, koja je zaglavena na carinski terminal od mjesec maj, a je zabitovsko do protivpožarno društvo Pegas, se ušte ne stignala do krajnite korisnici. Командирот на противпожарната единица од Битола жали што остана заглавена една таква донација, која секогаш може да најде примена, особено сега кога се актуелни пожарите. Па единствена државна институција која што треба да издаде таа потврда е Дирекцијата за заштита и спасување. Мислам дека ќе превладува разумот, за тоа што дали на некому е, ајде да кажем народски, било или не било, значи доброволното противпожарно друштво Пегас функционира со пон капацитет, со пон соста, со пон материјали. Од Дирекцијата за заштита и спасување вела дека има проблем околу регистрацијата. Тие се повикуваат на изводот од централниот регистар каде Пегас Еду е за едукација, а не за гасење пожари. Значи, Пегас Еду како е регистрирано како здружение на граѓани за едукација од пожари. Самото тоа, барањето нивно беше дека во нивната соработка со Француското здружение, кој што добива, значи, е наменета одредена донација за ова здружение, побара потврда да издаде Дирекцијата за заштита и спасување, со која што ќе тврди дека се тие доброволна организација која се бави со противпожарна дејност. Значи, согласно изводот од централниот регистар, Дирекцијата не можеше таква потврда да издаде, бидејќи самото тоа укажува дека не се таква организација која што се бават со противпожарна дејност, туку исклучиво со едукација. Поповски во однос на Дирекцијата кон Битола и кон Пегас препознава нешто друго. Не знам, мислам ли во секој случај непријатна работа, затоа што некој да ти даде најсовремена, најсофистицирана опрема за гасење на шумски пожари, кој што ги потребува само во Франција. Така опрема нема ни една ни професионална единица да се даде во града, во районот, во Битола. Не случајно е одбран Битола, затоа што ние битолчани имаме најголем проблем со шумските пожари. Некои са мудрива, ги толкува законските акти на свој начин, така да штета. Мислам, во овој момент штета. Ургенци имало и од други места. Тие се обидува на неколку начини, значи да делуваат преку градоначалникот со ургенција до Дирекцијата за заштита и спасување, преку до представки до владата и така натаму, меѓутоа и понатаму, ова не е оно што тој го кажа произволно или самоволно толкување на одредени членови, него примена на правна примена на прописите кои што ја регулират ова материја. Набрзо после тоа се обратија до нас доброволното противпожарна организација Пегас, значи сестринска фирма или како би ја нарекле, во регистрирана исто така во Битола, која што сега во договор со Пегас Еду, начинот за да се добие донацијата е да Пегас Еду се откаже од оваа донација и се пренасочи донацијата, значи, на ова доброволно противпожарно друштво. Од Дирекцијата велат дека тие за да им помогнат им понудиле две решенија. Едното е преку меморандум за соработка со французите да се пренамени донацијата од Пегас Еду за Пегас, а другата опција е да аплицираат со проект во секторот за европски прашања, каде ќе поминат сите процедури и проблемот ќе биде надминат. Утрово разговарале и со Републичкиот сојуз на противпожарните друштва, каде Пегас членува, и тие искажале подготвеност за помош.